Priča na Lendenu, ej, jela se zlato, jesi priča na Lendenu, da ti ga čestite. Alo, Се ќе најдам за се најдам. Ќе правам тренинг раце. Преворкаутко обовезно. Значи, вчера она не ми беше верно. Па денеска да проверам случајно да знаеш, да се уверам дали е стварно за неверување. Друго, ќе вежбам раце денеска. И мора да се го слушаш телото. Вчера се истрошив многу. Со тоа што, пример, денеска енергијата ми е и сон немав многу, така отприлика 6 сати, значи треба биш одморен за да дадеш се од себе во тренинг. И се денеска, например, не сум спремен за тежински да се оптеретам на раце, денеска ми иди раце. Денеска ќе правам тренинг со така со лесна тежина, средна, али 20 на репа. Например, се ќе поминам 20 репа и ќе правам 4 вежби трицепс, 4 вежби бицепс. Со тоа што суперсет ќе суперсетирам, значи последна ќе суперсетирам бицепс и трицепс. Значи, на здравје при воркаутот, за преворкаутот ќе објасниме со Боби кој што кажа. И ако си над 18 години, би ти го препорачал овој преворкаут, страшна работа, брат. Значи како да не си овде, значи како да си на Марс. Да видиш како исто како на филм. Али многу битен фактор. Телото, значи телото ти е свое собствено тело, значи си имаме ние и треба да го чуваш телото. Ти ако не си го чуваш, кој ќе ти го чува? Најважно за телото е имунолошкиот систем да ти биде здрав. Здрав имунолошки систем добиваш со јадење на разноврсна храна, односно антиоксиданти, како што се овошјето и зеленчуко, мораш во текот на дено и овошје и зеленчук. Витамините и минералите. А иначе, витамин С, например, знаеме дека и со короната, знаеш, имаше ситуација, витамино е многу битен, витамин С е многу битен фактор и на сабај лепо едно апче, еве ти витамин С и лјадарка за голем, за возрастен човек, односно под 15 години, ако си пола апче ќе каснеш, сакам да кажам, витамин С на сабај ле си пијам, јас лично, и на вечер пијам калциум, магнезиум и цинк. Калциум овде имаш и лјадарка. Не е битно. На вечер ги пијам минералите. Поправо магнезиум, кој ќе трапи магнезиум, кој навиш како кој дремка да ме вајче, знаеш, и затоа на вечер си го пијам, а на сабајле витамин С. Кој ќе имам проблем со лактите, пијам глукозамин. Сите овие работи што ќе кажувам, може да дојдеш оди ги во шампион, ако се прилеп нормално и да ти објаснам очи во очите, да дете, така. Значи, имунолошкиот систем е многу важна работа, битна ствар. Примери, глутаминот ти е за имунолошкиот систем. Ако може да се дозволиш после тренинг или пред легнување и глутамин ќе да е, знаеш, многу битен фактор. Ако случајно имам некош пауза, да речеме че паузирам 2-3 недели, и кога ќе бувнам некој тренинг раце, ко што знаеме раце со тешко креваме, али денеска ќе кревам со лесно, ќе видите на тренингот многу кратко, по една вежба ќе кажеме, али кога ќе вежбаш раце, бола лактите, страда лактите. Значи коски, вакви, такви работи, за да не ти страда, ги пиеш апчинава и плюс ако имаш мака со лактите, би ти препорачал глукозамин. Во претходните видеа го имав спомнато глукозамино. Глукозаминот е, што знам, го пиеш дури имаш мака. Кога не имаш мака, по една апче пиеш по една недела и нормално после го, значи цело време не мораш да го земеш глукозамино, а иначе овие витамини, минерали, сите ти работи задолжителни се денеска да ги испиеш, за нормално да не настиниш, за вирус, например, да го искиваш вирусот денеска, сабајле на предите вајче и до вечер, до после ришовели или да ги скиваш, така. За разумо, ќе се видиме в теретана. Ей да тигаме, кога ќе тигаме. Вежба ме раце, кој што кажа, кој там за лечено. Што сакам да кажа? Значи, прва вежба, ќе ја видиме на сайлата. И многу битно е кај сайлата, лактите малце понапред да ги извеш. Значи, кој ќе ги извеш лактите понапред, скроз да изтекнеш. Значи, било што да земиш на сайлата, лактите понапред и да изтекнеш. Просто го граф, дозволи да... Ајде, демонстрација. Демонстрација. Застануваш и вака, или вака, како сакаш, а цена ти би пола преко шпрега. И како да ќе се просто не сте ми трицепс. Полека нагоре и се брзи репа. Еде. Значи, денес ќе правим пал трек. Случајно не си, пример, 100% физички спремен, ќе си направиш некој лесен тренинг, така не мора да се одговараш од тежина сега гош, така? Значи лесен тренинг да јас. Втора вежба, овеки, исто со спредна дека се тежина 10 че. Ти го купимува, овеки ракава, стапте ги, стајли.
сакаш можеш со зверат иста да вежба, само ова е така по-комплицирана вежба. Ти си почетник за шоба ти е така. О, а иначе, може да обавим и лак. Ne znamo da se vate ovo, kako im to ću kažem.
бил специјално тоа што види знаеш, че ве поздравиме, че ве поздравиме. Да, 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 да. Сега еден супер сет че снимиме, но ти батерија да знаеш при крај. И да, молим те тоа да не Значи, аве да, лесно средна, средно лесна тешка тешка, средна тешка тешка. Средна лесна тешка, седај, брат. Ой, не! Се додржува. Оди има 4 серии овде. До отказ на мене. Се знае, да. Реко пиќе да се вратиш ти на хаоса. Се вратиш, да. Еми му мајката, извежба фраце, значи... Како да речем, нели се гледа? Така, рачите се извежбани, бицепс направив едно 4 сета и последно, не е битно, не се виде то, значи сакам да кажам денеска раце се извежба и ово е последно видео за неделава. Може едно хитче да направим евентуално, али не може да кажем. Едно две максимум. Ова е многу 607-8 видео, бичко мајче. Ова надела? Си пајачал на кашкал много. Значи, тренинг от трицепс от прилика го видовте. И ова е кратко видео, ја бил мајка да батериче снима во камчата. Бамо газа мајче. Да, бе да. Значи, се извежба раце. Рацете се извежбани. Се че направ стомачни. Стомачните нема да ги кажуваме. И сега наредно че гледате хит тренинг. Значи, хит тренинг от понеделник. Понеделник вежбам нозе. И после тоа ќе правам хит тренинг. И ќе го видите хит тренинго, нешто најинтересно. Сега се до 150 излегува од комфорт зоната, значи кој шо кажуваме, знаеш, да не должиме многу, да поздравам сите.